почитувани граѓани, почитувани новинари. Лажниот борец за социјална правда, Димитар Апасиев, 9 месеци е пратеник во собранието и за целиот тој период нема поднесено ниту еден амандман, ниту пак закон, во интерес на работниците и работничките права, во интерес на граѓаните. Како продолжена рака на Христијан Мицкоски, исто како пратениците на ВМРО-ДПМН, и Апасиев и Крмов почат закони важни за граѓаните. Лажниот левичар Апасиев, го немаше никаде кога ВМРО-ДПМН ги кочеше законите за петтиот и шестиот пакет мерки помош за граѓаните, го нема никаде кога се кочи најкапиталната инвестиција во македонското јавно здравство, клиничкиот центар. Ете толку од грижата за граѓаните и за работниците од страна на фейк левичарот Апасиев и неговата партија. Кочи закони во собранието, а зема плата од граѓаните. Згора на се, малку му е пратеничката плата, па побарал од државата реновирање на семената куќа во Велес. Додека добива државни, народни пари, Апасиев и левица во собранието работат на директна штета на оние кои ги плаќаат, на директна штета на граѓаните. Блокади, лажни вести, гол популизам, тоа е се што нуди оваа левичарска партија, предводена од лажниот борец за социјална правда Димитар Апасиев. Левица е производ на ВМРО-ДПМН и очигледно работат координирано на штета на граѓаните. Ви благодарам.